За да ги подигне услугите на сите корисници и категории на граѓани, само во секторот социјала, Министерството има вработено 400 лица, изјави министерката Јагода Шахпаска, потенцирајќи ја грижата и унапредувањето на услугите. Да, во изминатиот период од отварањето на градинките, од доаѓањето на новата влада во Министерството се случиле повеќе од 400 вработувања во секторот на социјала, говорам во делот на даватели на услуги. Зборувам даватели на услуги кои што треба да работат со корисници. Во однос на прашањето каква е состојбата со заболени деца и персонал во градинките, Шахпаска појасни. Има благ пораст на нови позитивни случаи, меѓутоа имајќи го во предвид фактот што од 13.600 деца присутни во градинките, пресекот во минатиот петок беше дека само 19 дечиња се позитивни, говори за тоа дека во градинките сѐ уште е безбедно престојувањето на децата, дека вработените ги почитуваат протоколите. Во контекст на ова прашање, Шахпаска категорично потврди дека и децата и персоналот се соодветно заштитени и дека сомнеж од страна на родителите за безбедноста во градинките не треба да има.